Во текот на изминатата ноќ во Црна Гора, пожарникарите, армијата, меѓународните сили и локалното население изгаснаа големи пожари во околината на Подгорица и Тузи, а гаснењето е отежнато од непристапниот терен. Владата на Црна Гора го прогласи денешниот ден ден на жалост поради трагичната смрт на помладиот водник Дејан Божовиќ во битката со огнената стихија. Три лица на возраст од 19, 25 и 27 години во два одвоени случаи биле уапсени под сомнение дека подметнале два од низата пожари во близина на градот Патра, во северозападниот дел на Пелопонез во Грција, каде што пожарникарите сѐ уште водат битка со огнената стихија. Ситуацијата пак во Албанија и понатаму е алармантна, со 37 активни пожари низ целата земја и вонредна состојба на работ на градот Делвина, пренесоа денеска албанските медиуми. Урсула фон дер Лајен соопшти дека Европската Унија е подготвена да им помогне на Грција, Црна Гора и Шпанија преку механизмот Rescue.